се интензивира изградбата на автопатот Охрид-Кичево. На делницата од 57 километри, која патен почна да се гради во февруари 2014 година и беа пробијани сите рокови, сега се работи со забрзано темпо. Тука со мене е министерот за транспорт и врски и вице-премиер Александар Николски. Николски, добар ден. Добар ден и поздрав на сите што не гледат. Направивте увид на лице место, колку сте задоволни од динамиката со која се работи и дали ќе успееме до 2026 да го завршиме автопатот? Задоволен сум, мислам дека се работи со одлично темпо. Тоа што го ветивме ќе го реализираме. До почетокот на следната летна сезона потегот од Врбјани до Охрид со еден мал исклучок кај селото Потун ќе биде пуштен во целосна употреба, значи и левата и десната страна, а до крајот на 2026 година и целокупното автопатско решение од Охрид до Кичево. Јас првпат излегувам во јавност во однос на Охрид-Кичево, иако најмногу време трошам токму на овој проект. Во овие 5 месеци како министер можам да кажам дека преку половина од моето време го трошам на овој проект, затоа што сметам дека овој проект, покрај што е многу значаен за целиот регион, е и символ на тоа дали една влада може да испорача. Има своји предизвици, своји проблеми, но реков дека нема зборувам ни за предизвици, ни за проблеми, туку ќе зборувам само за решение и она што можам да го кажам денес е дека решение имаме. Веќе овозможивме да се работи во зимски услови и ќе се работи цела зима. Исто така овозможивме да се работи навечер и веќе почна да се работи навечер. Во моментов има една огромна мобилизација, на терен работат преку 600 работници и преку 300 машини, нешто што не е видено никогаш претходно на оваа делница, и оваа делница ќе се заврши. И можам да најавам исто така дека пролетта следна година ќе избереме изведувач за потегот Кичево-Букојчани, а веќе почнавме да го работиме Букојчани-Гостивар и Гостивар-Тетово, што значи дека во догледно време ќе имаме целокупно автопатско решение кое што ќе оди од Охрид, Иструга до главниот град, до Скопје, што ќе значи едно целосно отварање на коридорот 8. При вашата посета тука и заедно со директорот на јавното предпријатие за државни патишта слушнавме дека има малку проблем оној дел од другиот дел од автопатот од Врбјани до Кичево. Со какви проблеми се соочуваат? Има свлечишта, нестабилност? Па реков нема зборувам за проблеми, но еве кратко, таму теренот е исклучително комплициран. Се работи за земјиште кое што многу тешко се стабилизира, имајќи предвид дека се работи за ровко песокливо земјиште, иако вака визуелно тоа се планини, но во суштина нема таму карпа, што е нешто што е нормално кога е планина, току се работи за ровка земја, за земја која што е многу тешко да се стабилизира. Но кажав дека изговори нема, бараме решенија. Јас првиот ден кога станав министер ги повикав сите умови во Македонија кои што знаат да дадат решенија, ги ангажирав сите нив заедно со експерти од странство за да се најдат решенија и решенија се наоѓаат. До месец март имаме целокупни решенија за целата таа проблематична траса која што оди од Врбјани до над Кичево. Што ќе правиме, ќе правиме, ќе ја завршиме и таа траса, тунелите се скоро готови. Она што е после тоа битно е да се стабилизира земиштето, затоа што најмал проблем е да се направи автопатот. Поентата е после тоа автопатот да е целосно функционален, односно да не ни се случува да имаме одрони на автопатот или да имаме земиште кое што се спушта на автопатот, па да треба цело време да интервенира механизација. Таа што интензивно ќе работиме и ќе го завршиме и ова. Кажавте дека една година воопшто не се работело на автопатот и со оглед на тоа го затекнавте во една лоша состојба реално. Дали ќе треба дополнителни финансиски средства? Па не во лоша, во никаква, ништо не се работеше. Преку една година немало никакво асфалтирање со образложение дека има технички проблеми. Ние тие технички проблеми за две недели ги решивме, направивме многу едноставни измени на законот и со тие измени гледате дека сега се работи. Во однос на дополнителни финансиски средства, градежништвото е секоја жива материја. Јас не можам да предвидам како ќе оди инфлацијата и движењата на цените, но можам да кажам дека се правиме да останеме во постојниот буџет и да нема отстапување, или ако има отстапување да се минимални тие отстапувања, што значи дека секако големи отстапувања нема да има. Благодарам Николовски. Посакувам успех во работата. Благодарам. Бојана, ако имаш некакви прашања, повели.